По 50 години откако го завршија средното училиште, генерацијата економисти од Штипската гимназија „Славчо Стоименски“ денес повторно седнаа во гимназиските клупи. Емоциите и возбудата беа очигледни. 50 години, тоа е големо задоволство и голема среќа. Пресреќна сум што сум доживеала да се видам со моите колеги од пред 50 години. Па и не сме, мислам, многу изменети, така на мене ми се чини, изгледа. За мене ова е денеска државен празник, пошто се осеќаме како матуранти 50 години. Тоа е една голема среќа, чувствуваме се извонредно. Ова е посебно доживување да се видиме после 50 години пак. Нивната емотивна приказна денес беше проткаена со многу убави спомени од средношколските денови. Па школските денови имаше другарство, имаше помагање. Тогај бевме сиромашни деца и имаше големо другарство. Тоа беше многу убаво нешто. Дружеме се. Па некогаш, како сите млади ученици, гледаме втора смена, кога сме на школа, да избегаме од последниот час, да идеме на кино, оти па доцна да не не пуштат. И така, еднаш едната се каже, три другарки беме неразделни, и едната се оправда, не сам добра, другата не знам што, третата не се ни каже и така прекараме некако. И општо беше убаво. Дел од споменатите, освен со учениците, беа и сеќавањата на нивните професори. Супер беа, супер беа и професорите, а и добри беа и учениците. И секогаш беа на време да се стигне на час, да нема одсутни и така. А на вакви настани, споредбите за генерациите некогаш и сега се неминовни. Ние бевме подруштвени, посплотени, попријатели, си помагавме едни на други. Ако видиме дека некој нешто, еве, за нешто заглавил по некој предмет, ние сите му помагавме, сите се залагавме кај професорот. А на денешната јубилејна средба имаат и посебна желба. Да сме живи да дочекаме 80 години. Не 80 години старост, него 80 години матурирање. Да се собереме овака. Освен во Штип, 50 години од матура, многу емоции и убави спомени имаше и во Делчево.